Ученици и музички таленти од Певчево, Делчево и Берово утре вечер ќе одржат хуманитарен концерт за лекување на новинарот Зоран Двојаковски. Концертот ќе се одржи во Домот на културата Јане Сандански во Певчево со почеток во 17 часот. На Зоки му се потребни средства за лекување на тумор на бешиката, болест која му е диагностицирана пред 2 месеци. Тој веќе е примен во болницата во Благоевград, Република Бугарија, и итно му се потребни 5000 евра за оперативен зафат. Двојаковски е момче во количка со тежо хендикеп на нозете, но и покрај се, досега успешно работеше како новинар во Берово. Организатори на хуманитарниот концерт се Основното општинско училиште Ванчо Китанов од Пехчево, Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево, Средното општинско училиште Ацо Русковски од Берово, Центарот за лековити билки и шумски плодови Амброзија Пехчево, Општината Пехчево и Домот на културата Јане Сандански. Влезниците за концертот се продаваат по 50 денари.